Во однос на статутот на Општина Битола, го воведуваме во статут, тоа е една постапка која неколку месеци се одвива во Општина Битола, воведување на статутот на форум на заедниците, односно како еден висок орган на одлучување на граѓаните, со кои се прифаќаат предложите на граѓаните за трошење на буџетските средства. Односно, имавме во овој период 3 или 4 форумски сесии на кои учествуваа представници на различни институции и мислам дека и вие известивте како медиуми и граѓаните знаат дека ќе се набави едно комбе, мислам и неколку паркови инклузивни за децата со посебни потреби кои ќе бидат поставени низ градот. Значи, тоа е првата работа што искористивме во овој форум на заедниците.